Повторувам, нема промена на името. Нема филм, а е со нас нема тате, мате. Уа, филм! Уа! Денес над филм ја се раѓам. Како сонце на перот бата. Филмчињата се боат за своите квидуини. Не плачи филм, мајко шајко, кој ни глава го довисоко. Знаете, грешка, перотба, си Чекоев, ми направиат трик, а и трип, и кркнав ме нешто, нема филм, тоа беше халуциногена Дора. Да, Дора пустена во етера. Да, и вие сите сте халуцинирани.